Не престануваат препукувањата меѓу партиите за тоа кој е виновен за Кочанската дискотека на смртта по објавата на обвинението што го објави вчера републичкиот јавен обвинител Љупчо Коцевски против 34 физички и 3 правни лица, додека пак за немањето на доволни докази за 11 лица постапката се прекинува. Од СДСМ велат дека приведените полициски службеници биле лицата кои што биле посочувани од нивна страна, објавувајќи факти и аргументи во серијалот Вистината за Кочани, доколку не бил нивниот притисок, немало да се постапи воопшто. Оттаму прашуваат колку докази исчезнаа, додека Тошковски и Јанев ги штитеа полицајците кои сега се приведени. Со месеци Тошковски и Јанев ги штитеа и ја лажеа јавноста дека нема никаква вина кај полициските службеници кои се директно одговорни за пожарот. За тоа време се остави огромен простор истрагата да биде компрометирана. Можно е да биле уништени важни докази. Кривична одговорност за Александар Јанев, директорот на Бирото за јавна безбедност, кој ги поставил, им давал наредби за да не влијае на истрагата и расчистување на случајот, треба да си понесе оставка. Истото важи и за Панче Тошковски, која штитеше неговата структура во полицијата и тврдеше дека нема вина. Премиерот Христијан Мицкоски не сака да ја коментира суштинската работа на обвинителството, а пораките од СДСМ се само политички. Не сакам да коментирам, цело време се трудам да не коментирам работата на обвинителството во рамките на суштина. Генерално станува збор за политички пораки кои што доаѓаат од опозицијата. Одговорноста ќе видиме за 3,5-4 месеци денеска на локалните избори што мислат граѓаните. Тоа што мисли СДСМ е една работа, а тоа што мислат граѓаните ќе го видиме многу скоро на избори. Така што доколку граѓаните сметаат дека јас треба да заменам и да сносам политичка одговорност, уште истиот ден тоа ќе го направам. Иду и со своја реакција од каде велат дека јавното обвинителство е дефинитивно заробено, ќе ги презеле сите демократски и политички чекори за да го заштити гласот на албанците. Принципите на правдата и правната држава ја повикуваат меѓународната заедница да реагира. Оваа селективна правда и јасно политички мотивирана акција представува уште еден доказ дека обвинителството не само што е изгубило својата независност, туку станало инструмент за политички прогон и изборен инженеринг. Обвинителството целосно ја изгуби својата веродостојност со тоа што ги штити функционерите на владата, а истовремено соработува со неформални центри на моќ за да конструира случаи против поранешни министри и политички неистомисленици. Поради обемноста на случајот на обвинителството му беше потребно без некој ден 3 месеци за да го спреми обвинението. Минатиот месец пак председателот на Основниот суд Кочани од судски совет побара да се делегираат 2 суди од другите основни судови за да помогнат во работата поради соочување со еден од најголемите судски процеси, од каде привремено ја избраа судијката Емине Калач од Основен Велешки да им помога во периодот од 2 месеци.